На ова место, пред 91 година, е одигран првиот официјален фудбалски натпревар во Македонија. Играчите биле турски офицери и војници. Се играло со парталава крпена топка. И со тоа започнала официјално фудбалската историја на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Денеска играчите играат на градскиот стадион со огромна желба еден ден да се пласираат на светското првенство во фудбал. За Досие Скопје, од градскиот парк, Дарко Панчев. Скопската гастрономска понуда. Што се конзумирало по скопските ресторани и мејани? Од турски специјалитети имаме кебапчиња, рибја капама, турлитава, шкембе чорба, ашуре, кајмачина, салеп, боза, еклери, тулумби, баклави, черкеска кокошка, бурек, геврек и дурмек. Ајвар немаме. Пошто ни се потроши. Ајвар. Правење ајвар, комши, ти е еден од најстарите скопски феномени. Наесен, кога ќе залади. Скопјани искачаат по дворои, бавчи, ливади, балкони, поткровја, бивши перални, палат огнои и прават ајвар. Од правењето ајвар се креваат црвени облаци над Скопје, ги затињаат озонските дупки и така ние, скопјани, не се зрачиме со радијација, веќе се зрачиме со ајвар. Значи, што е ајвар? Ајвар ти е, комши, оваа црвена субстанца за јадење, што се чува по тејга. Зборот ајвар доаѓа од турскиот збор ајвар, што значи ајвар, и претставува зимница. Мајките тогаш ги тераат децата да јадат леб со ајвар, за да во зимски услови своите млади тела ги снабдујат со неопходни витамини, протеини, калории, материи, пичке материне и слично. Како се прави ајвар? Се купујат пиперки и се ставаат на огин. Едната, па третата пиперка, па после тоа се вртат од другата страна, за да не ти изгорат, се печат, и после тоа се љупат валјда, се прават разни мастрафи, за да може што поише пиперки, она, мислам, да пикнеш во една тегла и тоа ти е, отприлика, у глобала. А уствари, може ти е боле да идеш у самопослуга да си купиш ајвар.